Добар ден, почитувани. СДСМ крати на 29 милиони евра од буџетот наменет за образование. Ветува инвестиции во образованието, подобри услови во основното, средното и високото образование, кога беа во опозиција, а сега кога се на власт, образованието воопшто не е на нивната листа на приоритети. Најголемо кратење во секторот образование е во делот на капиталните расходи и инвестиции. Во дело инвестиции и овие кратења се 5 милиони и 700 илјади евра, додека за капитални расходи се кратат неверојатни 13 милиони и 530 илјади евра. Тоа се, почитувани, над 19 милиони евра за инвестиции, што подразбира изградба и реконструкции на школи и научни установи, набавки на опрема и многу друго што е потребно за функционирањето на образованието. Кратењата во образованието буквално се во сите сектори. Почнувајќи од основно образование, каде се кратат над 1 милион евра, тоа се кратења во изградба и реконструкции на школи, набавка на опрема и материјали. Ова се пари кои власта ги крати од најмалите во образовниот процес, таму каде што се најнеопходни. Власта крати и во ставките за средно образование, и тоа 880 илјади евра. Додека од ставката за ученички стандард се кратат неверојатни 1 милион и 750 илјади евра. Високото образование е најзафатено од големите кратења на власта, секторот во кој ветуваа големи инвестиции, денеска скратија 5 милиони евра. Почитувани, студентите се идните академски граѓани. Тоа се луѓето кои за година, две по завршувањето на своето образование треба да се вклучат на пазарот на трудот и во општествениот живот во Република Македонија. А оваа група луѓе беше и најмногу манипулирана од страна на Социјалдемократскиот сојуз, каде на кој им беа давани многу ветувања, а за сега ништо од тоа да не го реализираат и само напротив да кратат и понатаму да ги отфрлаат настрана. Намалување на средства има и во ставката за наука. Тие со години ветуваат дека ќе се зголемат средствата и ќе се зголеми нивото на финансирање во науката. Но сега не само што тоа не го зголемуваат, туку напротив го намалуваат. Намалувањето на средства за образование е доказ дека оваа власт нема намера да инвестира и да работи за подобро образование. Со оваа власт не само што образованието не оди напред, туку тоа напротив оди назад. СДСМ се покажа како неспособна да менаџира со образованието и токму затоа истата треба да си замине. Ви благодарам.